Регистриран зголемен број на мигранти и бегалци кои изминатиот период се обидуваат преку Балканот, а со тоа и преку Македонија да стигнат до Западна Европа. Арама се уште е распоредена на јужната граница, каде што заедно со МВР, но и полицајци од неколку европски земји се обидуваат да ги одвратат сите оние луѓе кои нелегално сакаат да транзитираат низ земјава. Само во текот на изминативе неколку дена, еден мигрант од Ирак се повреди при обид да се качи на воз и да мине низ Македонија, а полицајците на Патарина кај Романовце открија 13 мигранти од Бангладеш, Пакистан и Афганистан. Ова е уште еден доказ дека крумчарите не мируваат и дека овој бизнис се уште е профитабилен. Во меѓувреме црвеното светло е запалено кај албанските власти. По добивањето на информациите дека во периодот јануари-мај оваа година откриени биле околу 2000 легални мигранти, што е за 14 пати повеќе од истиот период лани. Со ова се потврдуваат разузнавачките податоци кои покажуваат дека поречиси херметичкото затворање на македонско-грчката граница, мигрантите патот до Западна Европа ќе го барат преку Албанија и делумно Бугарија. Имајќи во предвид дека ситуацијата на Блискиот исток не е смирена, реални се ставувате дека продолжувањето на конфликтите и евентуалните нови војни во тој регион ќе биде причина за нови големи мигрантски бранови кон Европа.